стартуваме со нашата утринска тема. Оние кои што не следат од почеток веќе знаат, а за оние кои што можеби малку подоцна се вклучуваат, денеска обработуваме питочно една многу важна тема, особено важна за младите и за нашата иднина, бидејќи тие се токму тоа, нашата иднина. Ако зборуваме за среќата која што треба да чувствуваат младите, ако зборуваме за мирот кој што треба да го има секој од нив, а при тоа почитувањето на соучениците и другарчињата, тогаш треба да се запрашаме дали можеби во ова време кога младите се соочуваат со зголемен стрес, со осаменост и проблеми со меѓусебна комуникација, треба да погледнеме во примерите кои што ги имаат некои од европските земји кои што се наоѓаат на врвот на листата на најсреќни земји. Токму тие го имаат воведено предметот емпатија како задолжителен предмет во образовниот систем, па добро е да се прашаме дали и во Македонија треба да се воведе еден ваков предмет и нашите млади, нашите дечиња да се учат што значи тоа емпатија и што значи да се сака другарчето, што значи да се шири љубов и среќа и едноставно детството да и младоста да биде исполнета со радост. Неопходно и важно е во ова време да зборуваме за тоа и затоа отвораме на таква утринска тема. На моје задоволство одлични соговорнички имам во студиото. Тоа е Нада Молировиќ, педагог, поранешен просветен работник и мотивацијски говорник за деца и млади, и Деспина Стојановска, психолог и системски психотерапевт. Добро утро за вас и добро дојдовте во утринска тема. Добро утро, добро ве најдовме. Јас ќе изразам благодарност заради тоа што кога споминавме за, тоест кога се слушнавме и кога ви споменав за темата, веднаш прифативте, со оглед на тоа што вие и двете како стручни лица и како педагог и како психолог знаете колку е важна оваа тема. Впрочем, многу работи може да кажете и од лично искуство и затоа ми е мило што можеме тоа да го пренесеме на нашите гледачи. Особено позитивно да го пренесеме. Велиме, добро се поклопи денеска и светскиот ден на насмевката, eti тоа може да го кажеме и добра идеја да не започне со насмевка и да зборуваме позитивно на овие теми, иако веројатно во реалност имаме доста негативни случувања, особено кога се младите во прашање. За почеток би било добро да објасниме што всушност значи емпатијата и зошто нашите деца би требало да го знаат вистинското значење на зборот, а истовремено да учат многу повеќе за емпатија. Јас би кажал дека сите ние треба да знаеме што е емпатија и сите ние треба да ја поседуваме и да се залагаме колку можеме повеќе да ставиме фокусот на среќата на децата и среќата на сите нас како човечки суштества нели на оваа планета. Емпатијата е всушност еден сегмент од емоционалната интелигенција, за кој што постојано зборуваме дека е многу важна. Јас навистина сум се залагала и се залагам и постојано во моите зборувања, јавни настапи, го ставам фокусот на детето и на неговата среќа. Како детето може да биде среќно? Тоа може да биде среќно единствено ако ние сме емоционално повеќе едуцирани, а тоа значи дали се познаваме себе си, сопствените емоции, како ние умееме да ги канализираме, да ги стишуваме, дали знаеме да се воздржуваме од некои негативни испади, да ги кажам, при случај на некаков емоционално незадоволство и така натаму. Меѓутоа, она што е важно е децата преку таа социјално и емоционална интелигенција да научат прво за сопствените чувства, дека се нормални и дека секој како човечко суштество ги поседува, меѓутоа дека треба да умее да ги препознае, да умее да се справува со нив и да знае во дадена ситуација како да реагира. Меѓутоа, емпатијата пак е чувство за другиот. Како му е на другарчето, како му е на пријателот, како е на мојот колега, како е на луѓето околу мене со кои што ние живееме, затоа што сите сме ние емоционални суштества. Ние имаме нели емоции, имаме мисли, имаме енергија и ние сме тој концепт на човечки суштества нова. Затоа емпатијата како една вештина која што човекот не се раѓа со нејзе, може и да се роди, меѓутоа таа се развива со текот на живењето, а тоа треба да го научи од родителот ако има таква емпатија, не само кон своето собствено дете, туку и кон другите деца, бидејќи тие се нечии деца и некој тие деца ги сака и тие деца имаат некогаш проблеми, значи да влеземе во сочувството, не само сочувството, него да влеземе во емоциите на другиот и да сочувствуваме со него, да го разбереме што му се случува. Тоа е емпатија. Да биде свесен за себе, ама исто така, кога тој ќе биде тажен, среќен, незадоволен, дека постои другарче до него кој што исто така се чувствува и да има едно разбирање за тугите емоции.
кога зборуваме за емоциите и за препознавање на емоциите уште од најрана детска возраст, деспина веројатно вие ќе потврдите при соработка и работа со деца и од психолошки аспект за тоа колку е важно или поточно од која возраст природно децата почнуваат да ги распознаваат своите чувства и колку треба да речем практично да се работи на тоа, па и тоа да се развива, да се зборува, што од страна на родителите првенствено, а потоа и градинката, па училиштето. Со самото раѓање децата се изложени на една плејада на емоции, што од нивните родители, нивните блиски. И со самото раѓање почнува детето да го осознава светот. Како ние ќе му го пласираме тој свет или тој емоционален свет, топлината во која што треба да расте, така детето нели ќе се развива понатаму. Станува свесно за себе подоцна. Меѓутоа, во поглед на емоциите и во поглед на градење на таа слика за себе, јас би го спомнала раното детство, особено адолесценција, каде што за децата е многу важно и за адолесцентите, многу е важно да припаѓаат на една врсничка група. И припаѓање значи да јас споделувам, се проверувам себе си, гледам како другиот функционира, размислува, какви ставови гради, како се чувствува и некаде во сооднос со него или корелација со него да и јас се изградам себе си, или да не бидам поразличен или поразличен од врсничката група. Оно што конкретно за емоциите можам да го кажам, ме прашавте нели за искуство. Секојдневно работам со клиенти, со деца, со нивни родители, ете и по училиште имав прилика да многу деца запознавам. Можам да кажам дека децата се затворени во тој поглед, дека емоционално не споделуваат, не кажуваат како се чувствуваат. И сега ќе речеме зошто е тоа така. И веќе тргнеме, ќе се вратиме од она што го споменав од дома, од самото раѓање. Прашање е колку родителите го учат тој емоционален вокабулар кај децата. Знаете, колку еден родител ќе го праша или ќе му каже на своето дете: многу ми се допаѓа што те гледам како си денес среќна. Те гледам дека нешто не ти е во ред. Може би си тажна, ајде да зборуваме за тоа. Ова е тага или ова е лутина, кога дете ќе се налути, или па деца кога имаат тантруми и така натаму. Родителот е тука да критикува, може би да смирува на одреден начин, но јас сум воодушевена кога ќе сретнам родители кои што го доведуваат тој момент до еден степен на разработка да му помогнат на детето да види од каде тоа излегува. Така учиме за нашите емоции, а потоа со другите деца само ги проверуваме дали се во ред. И не само што многу ми се допадна како Вове даде нада за емпатија, им помагаме на децата да ја учат и контролата врз своите емоции. Значи, понатаму во животот нема да биде се лесно достапно како што е дома и ќе треба да научат да реагираат на таа фрустрираност, на таа фрустрација, да дадат некаква реакција која што нема да се повредат себе, но нема да го повредат ни другиот. Некаде таа емпатија ќе им помогне во сето тоа и асертивност, тоа ние го нарекуваме асертивно однесување. Да. Деспина, вие добро и нашата јавност, нашите гледачи знаат дека сте вие дел од кампањата на општествено одговорната компанија Макпетрол, Крени глас, глас против врсничко насилство, нешто што за жал го имаме како пример кај младите и кампања која што во изминатиот период навистина постигна добри резултати. Затоа ќе ве прашам малку подоцна во контекст на тоа што се случува во моментов и што би можеле ново да најавиме. Го споменувам исто тоа како еден момент, бидејќи рековте дека и доволно искуство имате и со дечињата во школите, нели преку самата кампања, па потоа може ќе споделиме некој пример. Да го имаме континуитетот, само би споменала, ако и на најавата споменав дека некои европски земји велиме ќе прочитаме Данска или ќе прочитаме Финска, дека била најстрикна земја во светот. Секоја година според ранг листите кои што постојат, дека се прашаме што имаат тие или што прават тие што се најстрикни и го држат врвот, а што немаме ние. И тука ако гледаме и за возрастни и за деца, веројатно ќе најдеме многу работи, но еден важен момент беше што прочитав и што ме инспирираше за денешната тема е дека имаат вклучено токму емпатијата како еден задолжителен предмет во образованието и тоа веќе го трансформира начинот на размислување како всушност треба да изгледа еден образовен систем. Ние ако видиме како изгледа распоредот на децата во школите сега, ќе забележиме дека се претрупани со математика, со македонски,
предмети, не го оспоруваме фактот и значењето на овие предмети, но не може да биде на минимално ниво ликовно, музичко, каде што се изразува и детската креативност и слобода, а исто така и да немаме некои важни општествени предмети, меѓусебна комуникација, емоционална интелигенција и емпатија. Како човек кој што работел во училиште и работел со деца и личност која што се уште работи, нели ги мотивира младите, дали сметате дека ние можеме во нашите школи во Македонија тоа да го реализираме? Да се предава за емпатија, да се учи за емпатија и да се пренесе суштината на тоа, што значи и како треба да биде во пракса, не да се учи теоретски. Така е. Ивана, вие клучното прашање го поставувате. Фактички, зошто ние не можеме? Зошто тие таму можат, а ние не можеме? Зашто тие имаат свесност. Свесност е еден многу јак збор. Свесност за себе, свесност за другите, свесност што правам јас, што прават другите, како јас во однос на другите и дали јас како јас со своите однесувања, со своите емоции повредувам други околу себе и ги правам несреќни. Кога ќе имаме таа свесност, една од клучните работи е само свеста, свесноста дека нас ни треба тоа. Јас секогаш се залагам и сум се залагала и зборувам и ќе зборувам. Училиштето, стекнувањето на знаењата, што велиме дека е фокус стекнување на знаења. Јас велам, знаењето децата денес ќе го достигнат. Се што им треба како знаење за да напредуваат, тие ќе го стекнат во животот. Меѓутоа, што им треба? Им треба точно ова, им требаат вештините од емоционалната интелигенција во смисол развивање на емпатија, во смисол на самосвест, во смисол на да се регулирам кога јас не сум добар денес и ако не се чувствам убаво, не морам на другиот да му го расипам денот, нели? И да го сите мои не апсолвирани емоции на незадоволство, затоа што не сум свесна кои се моите емоции. Значи, данска, шведска, финска, еве и во Америка имате специјални програми. Велика Британија во некаков концепт го имаат соодветното. Значи, тие станале свесни дека училиштето како училиште не им носи среќа и радост на децата, туку напротив ги фрустрира. Децата не се чувствуваат слушнати, децата не се чувствуваат разбрани, не се чувствуваат слободни да бидат тоа што се, затоа што ние во училиште сме ги ставиле да учат, да стекнат знаење, да се надпреваруваат со другарчето, да бидат подобри, што е апсолутно погрешно, затоа што ние мора да ги фокусираме децата да се надпреваруваат со себе и со своите резултати и низ процесот на учење да имаат задоволство кога ќе освојуваат и стекнуваат и прават нешто. Ме разбирате, кога тоа ќе го видат. Сега, ако не имаме концепт на учење на работи кои што, како велат, еден наставник не може да предава 14 предмети, затоа што тој се специализирал за еден предмет. Па ставете се, еве вие емпатијата. Ајде да се ставиме ние како возрастни, како наставници во улогата на децата. Дали па можат децата да бидат експерти за сите 14, 15, 12, 13 предмети? Значи, ние бараме од сите да постигнуваат резултати. Нас ни е најважен само петката и успехот. Во смисол дека тоа е најважно. Не. Таквата интелектуална интелигенција ти дозволува да стекнеш некаква професија, да дојдеш до работа. Меѓутоа, Ивана, клучно е ова поседување на овие емоционални вештини, интерперсоналната комуникација, соработката, комуникацијата, како разговарам, на кој начин тоа го правам. И сето тоа е многу поважно отколку учењето на предметите во смисол на што има таму, што има вамо, колку, како, што факти кои што на овие деца им се небитни. И сега, ако сакам да кажам дека човекот, учејки се на овие вештини, прво да видам кој сум јас сега, што мене ме вознемирува. Тоа се однесува и на родителите, и на децата, и на наставниците. Значи, ние мора прво своите емоции да ги видиме. Во кои ситуации ние сме несреќни. И кога јас децата ги гледам дека се несреќни во училиште, затоа што прво она што велам, ги тераат да се надпреваруваат меѓу себе, а тоа предизвикува едно чувство на љубомора и на завидливост кон сопственото другарче. Зошто да не го поставиме обратно? Да не мораме ние, да оценете го вие детето, ама не го
етикетирајте и притисок да го чувствува дека да треба чувствува дека ја морам, ако не добијам четворка или петка, јас не сум добар. Така ќе ме гледаат дома, дека сум неуспешен, така ќе ме гледаат на училиште, па ќе ми се подсмеваат, пресказ од испина тоа и го зборувавме. Децата не зборуваат, затоа што се плашат од критики, ние постојано ги критикуваме. А после се прашуваме зошто имаме врсничко насилство, кога сите овие фрустрации. Да. Не се канализирани. Не се канализирани, знаете, ние не им посветуваме време. Денеска кога иде во училиште, наставниците затоа што нив им е дадено со законот, системот е таков дека мора да спроведе таа програма, да се изучат тие поими, да се направи тоа. Меѓутоа, клучното прашање не го поставуваме. Секое дете во своето главче знаете што се вика, а зошто ми е мене ова? А јас зошто ова го учам? Значи ние не сме им објасниле зошто некои работи се учат и тие ги чувствуваат. Дека тие работи не им се важни, дека има многу поважни работи, а особено со технологијава, многу повеќе им требаат овие вештини на тимска, на соработка, на слушање, што нас ни недостасува. Слушање, ние не слушаме. Ние не слушаме. За недостатокот говори и општеството во кое што живееме, ако зборуваме дека од мали нозе треба да се учат младите кои што понатаму нели продолжуваат во животот и така со генерации се гради едно здраво општество, веројатно од тој момент во минатото или оваа тема за која што зборуваме е заборавена во образовниот процес како таков, останало веројатно само на родителите за тоа како и на кој начин ќе се пренесе емпатијата, но деспинева она што го споменавме. Велат биди помеѓу децата, разговарај со децата и тогаш ќе ги добиеш вистинските одговори. А веројатно вие имавте таа привилегија, првенствено добро дојдено и за вашата работа, а и нешто што верувам и вас ви исполнуваше и како дел од споменав кампањата на Мак Петрол Крени глас против врсничкото насилство. Мак Петрол го лоцираше овој проблем кој што е навистина реален и го има. И добро е кога имаме иницијатива да тоа се смени, бидејќи сите заедно тоа можеме да го промениме. Вие верувам дека забележавте дека недостасува емпатијата како таква. Како не? Како не? Тоа се забележува во првите неколку секунди за време на часот. Меѓутоа, јас ќе почнам, еве, ја споменувате кампањата, ќе почнам со она што и Нада го спомена претходно за воведување на предмет емпатија, колку е важна свесноста. Целта на оваа кампања беше пред се да се подигне свесноста кај граѓаните, кај децата, кај нивните родители пред се и кај образовниот кадар, за тоа колку врсничкото насилство може да руинира едно здраво дете, еден здрав потенцијал, да го попречи здравиот развој на детето и сите негови дарби или вештини кои што ги носи да нели да овозможи да тие пропаднат наместо да се развиваат. И тука некаде одговорноста ја гледаме повторно во присуство или неприсуство на емпатија. Во рамки на кампањата имавме работилници со, па можам да кажам, скоро во сите општини низ нашата земја, со ученици од 6 до 9 оделение. Мојот, еве ајде вака да кажам, силен впечаток што прво ми доаѓа на ум да го споделаме, задоволството и благодарноста кај децата поради тој одржан час. Тоа беше различен час од сите други. Ние имавме работилници на кои што меѓу другото зборувавме или прашувавме што е другарство и имате најразлични идеи од страна на учениците што е другарство. Тук таму некаде ќе се спомнеше и емпатија, дека како асоциација нели ги потсетува на другарството. Меѓутоа, иако на почеток мислевме дека ќе им биде оптоварување на децата покрај толку нели предмети каде што треба да учат, да апсорбираат знаење и така натаму, дека ова ќе им биде плюс, но сосема спротивното се случи на терен, да децата не сакаа, учениците не сакаа да заврши часот. Добивавме многу прегратки, многу насмевки, многу благодарност ќе повторам од страна на учениците, дека сакаат повторно да дојдеме и да зборуваме за тоа. Топлината, мекоста на самиот час. Изразот на лицето кај учениците е многу поразличен кога ние ќе им се посветиме на начин на кој што во рамки на кампањата нели беше дозволено да тоа така го правиме. Рековме на самиот почеток, кажувавме дека нема да ги оценуваме исто како што веројатно ако има предмет емпатија, не знам како би се оценувал. Да. Прво не знам кој би го држал тој предмет емпатија, меѓутоа нели не може да се оценува. И тука некаде уште на почеток ќе се опушта децата за да потоа апсорбираат се она што е важно. Среќни се. Среќни се кога
на тој начин им дозволуваме да се развиваат и да разговараат. А еве пример дека може тоа да се направи. Како не може? Да, и дека всушност можеме да го достигнеме тој среќен поглед кај децата. И да, треба малку труд, треба реорганизација, треба трансформација, но ништо не е невозможно и практично тоа е и најважното кое што треба да се направи за младината. И ако сакаме да видиме понатаму успешна нација, апсолутно токму тоа сакав да дополнам. Со децата разговаравме за тоа дека нивната иднината на нашата убава земја ќе зависи од тоа какви луѓе се тие. Апсолутно. И велам, деца, имате можност да бидете добри луѓе. Знаете, можете тоа да го направите, истражувајте го тоа. Како да бидеме добри луѓе? Да се сакаме себе си, но и да го сакаме другиот, нели, да внимаваме на туѓите емоции. Ако така се изградиме, тогаш ќе имаме убава перспектива овде да останеме и да живееме, да функционираме. Треба да се има веројатно слух, треба да се слушаат личности како вас и оние кои што во нашата земја го и практикуваат тоа, го препорачуваат, го апелираат, еве да речам, секој на свој начин, но некако тоа кај нас породи. Првенствено, добро спомена Деспина, кога би имало таков предмет, треба да има некој соодветен кој што тој предмет ќе го предава. Имаме, верувам, соодветни личности, но сепак тоа е една, нели, организација која што треба да се спроведе мудро, имаат направено европските земји, не е како предмет сам по себе, туку имаат вметнато во одредени образовни концепти, за тоа да се провлекува, учениците да учат, да го чувствуваат и на крајот да бидат среќни. Се приближуваме и кон крајот на разговорот и секогаш и предпоставував дека сега времето брзо ќе ни помине, но имаме време уште малку и на како да го привршуваме разговорот со една, да речеме, и порака, но и еден ваш одговор за тоа, еве, ако го имаме овој предмет или ако ја вклучиме емпатијата во образованието, кои промени и веројатно за колку временски период би можеле да се забележат кај младите, поточно во самиот образовен процес и начинот на кој што тоа би функционирало? Практично како би изгледало сето тоа по ваше мислење? Тоа е процес. Значи не можеме ние резултати да ги видиме веднаш. Меѓутоа поентата е дека од една личност, еден лик во училиште, дома, кој што е демонстрира емпатичност, грижа за другиот, демонстрира не само со зборувањето, туку и со своите однесувања, особено пред своите деца. Ако имаме комшика која што нели не е добра, па заедно со детето, ајде одиме да видиме како е, да прашаме како се однесува, да прашаме, да разговараме со другиот човек, што му се случува, кога бил среќен, кога бил тажен, како некои нешта ги. Знаете, самите тие приказки ќе побудуваат чувства. Знаете, и кога дома ќе му кажете, а замисли се ти кога тебе тоа ти се случи, а тебе тоа да ти се случи, како ти ќе се чувствуваш, а замисли ти кога би бил мајка или татко, како би било тоа и тоа. Значи, секогаш кога ги ставаме во улога да размислуваат за другиот како се чувствува и секогаш да го имаме во предвид тоа, затоа што, знаете, емпатијата е ви помага на вас како личност да израснете, затоа што си ги подобрувате, се менаџирате себе, ама вашите перформанси се ги подобрувате. Помалку кавги, помалку конфликти, повеќе имате разбирање, толеранција кон другите, посрекни сте, позадоволни сте од секојдневните затоа што вие ги гледате и другите перспективи. Затоа што ние мислиме дека само мојата перспектива е исправната, не, реалноста е различна во зависност од тоа кој како ја гледа. Ако на децата тоа им го кажуваме, и ако постојано во секојдневниот живот тоа се случува, и ако во училиште без разлика кој предмет да го имаш, па еве историја што сум го предавала јас, да ги ставаме во улога на личности низ историјата. Денеска имате мал-милион луѓе, мал-милион кои што може да бидат инспиративни во секој поглед како треба или како не треба. Значи, свесноста да ја потикнува. Ама за тоа ни треба нас, на возрастните, нашата свесност. Ако ние не знаеме дека тоа, овој тип на образование, каде што компетитивноста е број 1, значи мора да се надпреваруваме. Социјалните медиуми, оваа технологија не тера сите да се надпреваруваме кој е подобар од другиот, што е многу погрешната перспектива и гледање на нештата. А нашите деца, уште од мали, нели, егото им го храниме со тоа, ти си најдобриот, ти си најпаметен, ти си подобар, види ние што имаме, види они немаат, види ова, види. Знаете, тоа е само правење една представа за себе, јас сум најважен, јас сум најдобар, јас сум најумен.
И потоа, знаете, ви имате возрастен човек кој што кога ќе дојде на позиција, знаете, лидерите особено треба да имаат таа емпатија, затоа што за себе водат народ, нели? Да. Е сега, ако вие го немате тоа, вие пропаднатата инвестиција и во млади, и во иднина, и во среќа, а животот е еден, Ивана, нели секојаш ние на децата треба да им кажат, животот е еден и мора да го водиме, да го живееме ние најдобро што можеме, ама и на другиот да не му попречиме, да му помогнеме. Да. Затоа што симпатија е да го гледам, а му се случило, ама не ми е многу битно. Ама емпатија, веќе ти се нудиш, што можам јас да помогнам? И како на другарче, нели, кога ќе го види, треба да му понуди, што можам ја тебе да ти помогнам? Да го учиме да помага, да бара помош. Ние тоа не го учиме, затоа и денеска не знаеме да бараме помош. Не бараме туги мислења за да си помогнеме, затоа што сметаме, ако прашаме, дека тоа е помала вредност за нас. Апсолутно погрешни концепти. Ако има свесни луѓе во наставата, јас знам дека има, им се даде можност, можно е од секој од нас да тргнеме и да видите како некои работи може да се променат. Да. Добро рековте, тоа е процес, а дека работите може да се променат, говори она кое што претходно го спомена. Деспина во контекст на кампањата Крени глас и од тука покрај одговоров Деспина се разбира, кој што сакам и од вас да го слушнам, се разбира и за кампањата во моментов, односно следните активности, она кое што е ново и можеме да го споделиме во оваа прилика. Кампањата не мирува. Поминаа 2 години. Во првата година работевме директно со учениците, во втората година или втората фаза од кампањата работевме со родители и со сите оние кои беа заинтересирани да некако се вклучат и придонесат во надминување на булингот или насилството. Тоа одеше преку оние настани кои што ги организиравме. Има новитети, има нешто што и допрва нели планираме да работиме на истата тема, меѓутоа да се опфатат и некои други сродни би рекла теми на ова. Наскоро ќе се промовира и еден прирачник кој што ќе биде добра алатка за работа со учениците, така што има многу идеи, има многу што да се работи. Инспирација се самите ученици и пак ќе го спомнам оној прв дел од кампањата, првата фаза, контактот со учениците, каде што нивната потреба за, знаете, кога соучењата ве гледаат и велат да помогни ми да бидам добар човек, дај ми да бидам среќен. Тоа е таа инспирација која што не остава да тука застанеме. Во однос на бенефитите од емпатија во училиште, додека Нада зборуваше вака некои идеи ми доаѓа, не многу поразлични од тоа што и таа го кажа. Долготрајни и далекосежни се бенефитите или добрите страни на овој предмет или интегриран предмет во рамки на мајчин јазик или не знам некои други предмети. Но она што мислам дека е клучно е дека ќе го подигне квалитетот на живот на тие деца и потоа нив како возрастни луѓе, дека ќе се надмине булинг. Тоа е нешто што мислам дека директно како причина и последица ќе дојде. Ако дете има изградено емпатија кај себе, нема да дозволи друго дете да страда. Значи врсничкото насилство ќе се надмине, ќе се гради таа емоционална интелигенција и повеќе. И што е најбитно, а денеска се соочуваме со таков проблем, ќе се води грижа за менталното здравје на децата. Да, тоа е првата иста. Менталното здравје е нешто што е поврзано, нешто што сериозно не му посветуваме внимание, а растат потешкотиите, анксиозност, депресивност кај мали деца е многу присутна. Па нели тоа не е сигнал дека треба да менуваме нешто? Тоа е голема аларм. Многу е голема аларм. А да не зборуваме дека понатаму емпатијата ќе ги направи да бидат подобри во работата, да бидат подобри родители, партнери и така натаму. Се е подобро ако го разбереш другиот како му и како му е на него деја. И како ако го имаме тоа постојано преиспитување и како му е. На пример, и да вози пред мене жена сега пред некој ден, се враќам и викам, леле бе, што вози волку споро, па 30, па не можам на автопат да возам 30. И се поминуваме дека е на платната рампа и ја гледам девојчето носи наочари. И самата си се прекорувам. Викам, Наде, па сигурно не може да вози во ова прелаз на темно дење. И веднаш најдов оправдување зошто да бидам фрустриран, да се нервирам, нели? Си најдов, можеби заради тоа е тоа. Значи кога ги имаме таквите оправдувања во смисол зошто некој постапува вака или така, можеби не само себе што ќе него ќе му помогнеме и на другиот. Да се свртиме кон себе, да си го
да препознаеме критицизмот или причината за истото и не само за критицизмот, туку и за било што друго, првенствено кон себе, а понатаму и за разбирањето на другите, ја велам ако не знаеме, треба да прашаме. Треба да прашаме. И да се има кој знае. Има кој знае, има треба човек да што учиме. знае, не ChatGPT. Има луѓе што знаат. Знаете, на тој начин и преку тој контакт, директен контакт, емоциите ги препознаваме. И тоа е и новиот предизвик со кој што се соочуваат вештачката интелигенција, разговорите со ChatGPT сега и она кое што технологијата им го нуди во времето во кое што живеат, поточно живееме сите, но ако зборуваме за најмладите, сепак треба да се направи еден одличен баланс и точно да се знае од каде потекнуваат нели вистинските разговори, од кого треба да се побара помош и на кој начин треба да се добие. Јас верувам ако нашата цел овде како високо освестени личности, кои што верувам ги има во голем број и во нашата земја, дека навистина треба да се посветиме на младите, да земеме пример, ако велиме ако не знаеме, има кој знае, има пример, најстрикните земји во светот тоа го прават, па да се обидеме, да видиме како ќе биде и што е оно кој што можеме да го видиме кај децата, а го гледаме кај децата кои што ги спомена и Деспина како дел од кампањата Крени глас против врсничко насилство. Барање помош, добивање помош и чувствување доверба дека може да го кажат тоа кој што им лежи на душа. Тупли професионални личности како вас веројатно добро си ја вршат работата и верувам дека ќе имаме такви примери и повеќе во иднина. Ви благодарам многу за вашето време и за разговорот кој што имавме можност да го реализираме во утренската тема. Ви благодариме и на вас. Благодарам.